Ние од секогаш сме и ќе бидеме на страната на вистината и правдата и секогаш ќе застануваме за собствениот народ. Ова беа зборовите на председателот на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз од Битола, со кои ја почна пресконференцијата и ја поздрави ослободителната пресуда за млекарот Дуле. Тие знаеле ни што се поминал Илиевски и неговото семејство, бидејќи биле со него од самиот почеток на, како што ја нарече, срамна хајка организирана од страна на власта. Дуле, ти издржа. Ти му покажа на својот народ дека ако е човек чесен, ни Груевски, ни целата негова машинерија и пропаганда не може да победат вистината и правдината. Македонската јавност беше сведок како режимот на Груевски е способен да го малтретира собствениот народ за свои партиски цели. Душко и неговото семејство беа жртва на постојано следење, малтретирање, притисоци, закани. Зошто? Затоа што упати критика до власта и Груевски. И јавно ја искажа маката на опљачканите фармери. Душко ја кажа вистината. За вистината, тој и неговото семејство завршија во затвор. Премиерот го мобилизирал целиот систем за да го казни Дуле и да го нападне СДСМ кој застанал во одбрана на правдата. Ковачевски додаде дека Груевски го осудил Душко уште пред судот да ја донесе пресудата. Уште еднаш се покажа дека борбата со криминалот и корупцијата на ВМРО-ДПМН не смее да е лажна и да се сведува на политичка хајка против секој оној кој гласно ќе проговори против Груевски. Кога Социјалдемократскиот сојуз застануваше во одбрана на Дуле, беше обвинуван дека го брани криминалот и дилерите на дрога. И тоа токму од партијата на власт, од чии редови е Министерката за внатрешни работи. Однесувањето на партијата на власт покажало дека биле подготвени на се, дури и да си поигруваат со човечки судбини, велат од СДСМ.